Сите луѓе без исклучок и со самото свое раѓање пројавуваат желба да сакаат и да бидат сакани. Љубовта е она што за кое сите ние постојано размислуваме, за кое поетите секогаш одново пишуваат, за кое пеачите секогаш пеат. Со оглед на тоа дека луѓето имаат различни сваќања и различни искуства со љубовта, така под наслов «Сите лица на љубовта», психотерапевтот Јове Хаджиевски одржа предавање. Во основа љубовта има само едно лице, тоа е безусловната божествена љубов. Во духовната наука, целиот овој материјален и онај нематериален универзум е всушност манифестација на божествената безусловна љубов. Значи тоа е едното лице на љубовта. Е сега парадоксалноста е што таа љубов која е едно се манифестира во се. Значи тоа е проекција или материализација на таа божествена љубов во сето ова што го гледаме околу нас. Основата, суштината на нашето постоење всушност да откриеме таа љубов во нашите срца. Арнама, обично луѓето бидејќи се повредуваат самите себе си, не знаејќи што е тоа љубов, начелно тие ги затвораат своите срца. Е сега мојата работа како професионалец е да им помогнам преку процесот на освестување да ги отворат своите срца и на некој начин да стапат со таа безусловна божествена љубов која секој на се внатре во себе си. Од неговото досегашно искуство, неговиот заклучок е дека луѓето најмногу се плашат од она што најмногу копнеат, а тоа е љубовта. Но сепак љубовта може да повреди и да биде толку лесно кршлива, а може и брзо да исчезне. Така да, егото е она кое на некој начин е основната причина за нашето самоповредување. Се во психотерапискиот процес, начелно луѓето стануваат свесни како функционира тоа его, јас го викам его-ум, иначе во духовноста него го викат лукавиот или дјаволот, а всушност нашиот его-ум е онај од кој начелно страдаме и онај кој предизвикуваш на сите наши страдања. Арнама обично и во песните и во живота можеме да речеме дека љубовта боли или има песни Love Hurts. Сето тоа нема врска со љубовта. Сето тоа е поврзано со егото. Во суштина, од она што се страда и е предизвикувач на нашите страдања е егото. Додека начелно е дека жените се емоционални, а мажите рационални. Мажите со силно его знаат лавоко да ги потиснат емоциите. Така да со тие негативни енергии на некој начин го загадуваат својот извор на љубов. И обично во тој процес јас го викам на некој начин нуклеарен отпад. Американците го викат emotional baggage. Значи сето она ментално емоционално ѓубре кое го стекнуваме на патот на спознанието или на патот на созревањето или на патот во комуникацијата меѓу машката и женската енергија, на некој начин го собираме внатре и го загадуваме тој извор на божествена љубов. Е сега, чистењето на тој извор не е едноставно. Значи, во тој психотераписки процес, како јас работам, всушност го викам соочување со нашата глупост и беда. Поточно соочување со сето оно што сме го потиснале од мали нозе па навам. Значи, ние живееме во свет на ега, а егото по дефолт е агресивно. Така да таа агресија или ја проектира према надвор, или ја проектира према внатре, или наизменично. И тоа е всушност тој процес на повредување. Љубовта секој стои во позадина. Е сега што е целата работа? Љубовта и мирот одат заедно. Кога ќе тргнеме на патот на освестувањето, стигаме до љубовта и до мирот. Љубовта чека. Што се е, дали ние ќе откриеме или не. И всушност тоа е, ајде речам, суштината на човечкото постоење, да ја открие собствената љубов, својата божествена природа. Но сепак, како и водата, љубовта е таа суштинска субстанција која го одржува нашиот живот. Без љубовта, како и без водата, ние не би можеле да живееме ниту една секунда. И со една убава порака до гледачите, токму и на денешниот ден. Започнете го денот со љубов, исполнете го денот со љубов, завршете го денот со љубов, тоа е патот до Бога.